Dobrodošli u Simova edukacija. Matematika, osnovno obrazovanje, sedmo odeljenje po Cambridge, rabotna tetratka, tema 6, lekcija 9, razmer i soodnos. Prva zadaća. Kaj sledite nizi, odredi go soodnosot na beli i crni krugčinja. Znači, bara beli sprema crni krugčinja. Prema toa, beli ovdje ga se 1, a crni se 2. Znači, odnosot ki bide 1 prema 2. Bitno je da go zapazite redosledot. Znači beli 1, crni 2. Prvi se beli, pa se crni. Pod B, znači beli 1, crni 4. Odnosot 1 prema 4. Pod V, beli 2, crni 1. Odnosot 2 prema 1. Pod G, beli se 5, crni se 2. Odnosot 5 prema 2. Втора задача. Кај следните фигури, одреди го соодносот на бели и сиви квадратчиња. Решението запиши го во нескратлива форма. Значи се бара бели спрема сиви. Бели имаме 1, 2, 3, 4 спрема сиви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи 4 спрема 8, или ако се скрати со четворка, 4 делено со 4 е 1, 8 делено со 4 е 2. Значи 1 спрема 2. Под Б задачата, бели се 1, 2, 3, а сиви 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 спрема 9. Ако се скрати со 3, го добивате соодносот 1 спрема 3. Под 2, бели се 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. А сиви 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 спрема 8. Или ако се подели со 4, имате 3 спрема 2. Под Г, значи, ако ги изброите белите, ќе добијате така 12, а сиви има 20, или 12 спрема 20, тоа е 3 спрема 5. Трета задача. Во делението има 14 девојчиња и 16 момчиња. Одреди го соодносот на девојчиња и момчиња. Изрази го во несхватлива форма. Значи, се бара однос помеѓу девојчиња и момчиња. Бројот на девојчиња е 14 спрема, бројот на момчиња е 16. Значи 14 спрема 16. Ако се скрати со 2, 14 делено со 2 е 7, 16 делено со 2 е 8. Значи односот ќе биде 7 према 8. Четврта задача. Еден герден е направен од 25 црвени и 40 бели топчиња. Одреди го односот на црвени и бели топчиња. И решението запиши го во нескратлива форма. Значи се бара црвени спрема бели. Црвени се 25, бели се 40. 25 спрема 40. Ако се скрати со 5, ќе биде 5 спрема 8. Пета задача. Запиши ги следните размери во нескратлива форма. Значи најчесто се врши скратување и на размери на дропки за тоа што полесно се работи со помали броеви. 9 спрема 15, може да го поделите 9-ката со 3-ка и 15 исто со 3-ка. Така да, 9 спрема 9 делено со 3 е 3, 15 делено со 3 е 5, имате 3 петини или 3 спрема 5. Значи размерот 9 спрема 15 исто што и размерот 3 спрема 5. И овој повеќе не може да се скрати, останува така во форма на резултат. 10 спрема 5 може да се скрати со 5-ка, 10-ката кој се подели со 5-ката е 2-ка, 5 делено со 5 е 1, значи размерот ќе биде 2 према 1. 10 према 5 е исто што е размерот 2 према 1. 8 према 2, ако поделите со 2 или кратите со 2, 8 делено со 2 е 4, 2 делено со 2 е 1, значи ќе добиете 4 спрема 1. Под Г, 7 спрема 28, тоа е 7 врз 28, или 7 делено со 7 е 1, 28 делено со 7 е 4. Значи размерот ќе биде 1 према 4. 9 спрема 9, 9 делено со 9, или ако се скрати со 9, 1 спрема 1, размерот ќе биде 1 спрема 1. И под Г, 35 делено со 14, тоа може да се скрати со 7, 35 делено со 7 е 5, 14 делено со 7 е 2, значи 5 спрема 2. 35, 14, исто што и 5 спрема 2. Запиши ги следните размери во нескратлива форма, значи сега пода 9 спрема 15, делиме со 3, односно кратиме со 3, ќе добиеме 3 спрема 5. 10 спрема 5, кратиме со 5, добиваме 2 спрема 1. 8 спрема 2,
kratime se od 4, dobivame 4 prema 1. 7 prema 28, kratime se od 7, dobivame 1 prema 4. 9 prema 9, kratime se od 9, dobivame 1 prema 1. 35 prema 14, kratime se od 7, dobivame 5 prema 2. I tako na tom. Odredimo na trapnikot u sljedećoj grupi od razmjeri. Pod A, 28 sprema 35, to je može razmjer da se skrati sa 7, imamo 4 sprema 5, 4 petini, odnosno 4 sprema 5. 27 deljeno sa 36, to je može se skrati sa 9, 27 deljeno na 9 je 3, 36 deljeno na 9 je 4, znači razmjer otkrije 3 sprema 4. I 36 deljeno sa 45, to je razmjer može se skrati sa 3, 36 deljeno sa 3 je 12, 45 deljeno sa 3 je 15, повторно ова, 12 врз 5 може да се скрати со 3, 12 делено 3 е 4, 15 делено со 3 е 5. Значи, размерот ќе биде 4 петини. Значи, првиот размер е 4 спрема 5 и вториот е 4 спрема 5, а овој у средина е 3 спрема 4 и тоа е на трапникот. Значи, на трапникот е размерот 27 спрема 36. Под Б, на аналоген начин, 14 према 35 е 14 плюс 35, кратиме со 7 и добиваме 2 петини или 2 спрема 5. 12 према 42 во форма на дропка, 12 плюс 42, делиме со 6, 12 делено со 6 е 2, 42 делено со 6 е 7, тоа е 2 према 7. И 16 према 56 во форма на дропка, 16 плюс 56, делиме со 4, 16 делено 4 е 4, 56 делено 4 е 14, па пак кратиме со 2, 4 делено со 2 е 2, 14 делено со 2 е 7, значи го добиваме размерот 2 спрема 7. Значи имаме размер 2 спрема 7, вториот размер исто така беше 2 спрема 7, а првиот е на трапникот, кој што се разликува од тие 2, тој размер е 2 спрема 5. Значи на трапникот размерот 14 спрема 35. Значи, размерите во следните парови се еквивалентни. Одреди ја вредноста на променливите. 3 спрема 7 и е еднакво на 18 спрема x. Се множи надворешен член со надворешен член, овие се x-от и тројката се надворешни членови, 3 по x, и тоа треба да е еднакво на производот на внатрешните. А внатрешни се 7 и 18. Значи, 3 по x или 3x е еднакво на 7 по 18. Од тука само x е 18 по 7 плюс 3, 318 се крати, долу имате 1, горе имате 6, и ќе добиете 6 по 7, во именителна единица не се пишува, 6 по 7 е 42, значи x е 42. Аналогно е под B, значи 2 спрема 5 е еднакво на y спрема 50. 2 по 50 од една страна и 5 по y од друга страна, значи 5y е еднакво на 2 по 50, y е 2 по 50 врз 5, или 100 врз 5. 100 врз 5 е еднакво на 20, значи y е еднакво на 20. Под V, 4 спрема 15 е 20 спрема z. Надворешните членови се 4 по z, 4z, еднакво на 15 по 20. Само z ќе биде 15 по 20 врз 4, значи или 15 по 5, то е еднакво на 75. Z е еднакво на 75. Осма задача, за да се направи сок од портокал, Танијел меша сироп од портокал со вода во однос 1 спрема 4. Колку вода треба да измеша со 60 мл сироп? Значи 1 спрема 4, 1 ни се однесува на вода, а 4 во однос 1 спрема 4. 1 спрема 4 е 60 мл сок, значи со x мл вода. Од тука 1 по x е x, 4 по 60 е 240 мл. Значи, треба да додаде 240 мл, за да се запаси тој соднос 1 према 4. Колку сироп од портокал треба да додаде Данијел за да го направи сироп од, за да го направи сокот? Ако Данијел има бокал во кој што има 1,4 литри вода. Значи, односот 1 спрема 4, сега го бараме x, значи, спрема 1 четвртина, спрема 1,4. Од тука 4x е 1 по 1,4 или само x е 1,4 делено со 4, тоа е 0,35 мл сироп од портокал. Значи треба да внимавате на пропорцијата за правилно да составите во соодветен редослед да видат.
И упростите ги следните размери, една осмина делено со една четвртина. Значи, вие можете од делење да поминете во множење со реципрочна вредност. Една осмина ќе остане иста, се идете во множење 4 врз 1. Затоа, 1 по 4 е 4, 8 по 1 е 8. Сега кратите со 4 и ќе добиете 1 половина или 1 према 2. Аналогно на предходното, 1 третина делено со 5 шестини, тоа е, овде кога поминувате во реципрочна вредност, 6-ката ќе дојде горе, а 5-ката долу, и доаѓа множење. 1 по 6 е 6, 3 по 5 е 15, 6 врз 15 се крати за 3, и ќе имате 2 врз 5, или 2 петини. И по 2, 1 половина делено со 3 осмини, значи, од делење поминувате во множење 8 третини. Така да 1 по 1 е 8, 1 по 8 е 8, 2 по 3 е 6. И сега кратите со 2, 8 делено со 2 и 6 делено со 2. 8 делено 2 се 4, 6 делено со 2 е 3. 4 спрема 3 е соодветниот размер. Значи, размерот од форма на дропки, обидека го сведуваме во размер на обични цели броеви.